Карактеризацијата е прифатлива и интересна како наратив, но само ако ја комуницираат тие што практикуваат однесување кое се држи до неа, бидејќи звучи на вистина парадоксално. Истиот ден, кога се прави критичка обсервација за нечи лик и дело, јавно да се посакува, да се биде дел од неговата зла компанија. По трендот на нештата се гледаат работите, веќе оваа реформска влада наликува на старата, само него го нема. Заед се повеќе на пат да биде еден нов Груевски, Груевски на нова генерација. Јас се надевам по пат некој ќе го разбуди. Не исклучувате влез на алијансата во владата на Заед? Немало таква понуда, ако има, има органи на партијата, ќе разгледаат, меѓутоа сега за сега немало таква понуда. Причината за ваквата кратковида контрадикторност е во далековидоста за чии слаб диоптер изгледа не беа догледливи перспективите, штом повторно се прави обид за преименување на нереферентниот бурек со прекрасен колач на власта чие делење се најавува. Вербалниот прекор се користи за да се ефектуира со конкретен план, со познат епилог. Почитувани колеги советници, посебно на вас од владачкото мнозинство, вие овде сте дојдени за личен и материален интерес. За да ги остварите вашите интереси на вас и на вашите фамилии. Е се само интересите на фамилијата, туку и на љубимчињата. Особено оние на кои сиот народ им беше мецена. Умислени дека се гранде уметници, локалните Микеланджеловци всушност се најобични августинчичи на македонскиот наследник на маршалот, со таа разлика што тој барем го вајал неговиот лик, а овие се занесуваат дека ним, со оградата на еден мост, тешка милион евра, им била доверена задачата, по негов кејф, од земјава да изваат држава. И вие очекувате вас Викторија Нулам да ви дојде и да каже оваа селачана бара држава? Че вие морате да сватите дека држава е скуп спорт. Ние мора да имаме барокни згради, они се бенчмарко. Стандардите и државата ги прави животот на луѓето во неа, не изгледот на објектите. Може би затоа целиот фокус повторно е насочен кон онаа категорија која е иднината. Таа никогаш и никого нема да изневери и секогаш е подготвена да го даде својот глас, не сваќајќи дека повторно е дел од истата проверена шема, со која за дребни привилегии ја бањаат на суво. Веќе во првиот вторник имаме 90 пензионери кои што ја искористиле оваа мерка која што ја воведовме и во вториот, втората недела веќе се искористени 160 пензионери ја искористиле оваа мерка. Денеска еве продолжува да се користи бањата од страна на пензионерите и очекувам во наредниот период се повеќе се користи. Фрлањето во вода е тоа што навистина треба да се користи во наредниот период, ама не за пензионерите, туку за другата група времено привилегирани. Затоа што дури и глумците имаат реминисценции кои би требало повторно да се екранизираат, бидејќи покрај толку долго поминат период, истата приказна се уште е жива. Јаков Лазаревски, Гоговски и Костојчиновски лично во очи прашав, го прашав тој што ја водеше седницата, до кога оваа држава ќе ја водат кретени и полуидиоти. Никогаш нема да биде доцна, особено ако тоа се направи порано од и свеста за тоа што се случува веќе доминира и таму каде што тоа не треба да се случува. Иако зачудува, што и покрај сознанието за обкружувањето и натаму се чека да се стопи туку што паднатиот снег. Голем е бројот на луѓе во владата кои што многу се трудат, а не знаат. Многу се трудат и да научат. Има еден дел кој што нито знаат, нито се трудат. И на крајот, наспроти поранешниот премиер кој постојано доцнеше, овој е пред времето. Предност е во овие пресудни моменти да се биде избран од граѓаните, а не од собранието. Градоначалникот може да си дозволи и да задосни, но премиерот веќе нема што да чека.